Од аспект на точката на дневниот ред за заемот за цврстиот отпад, сакам да наметнам една дилема, заради тоа што гледам дека имаме претставници од Министерството за финансии, конкретно заменик министерот. Во дискусијата на комисијата ни се јави, па би кажал, едно отворено прашање, затоа што со овој заем треба да се реши еден горлив проблем на отприлика 18-19 општини, со една регионална депонија која што ќе биде во општината Новаци, но на барање на местното население требаше да се реши проблемот со патот, односно сите тие камиони да не поминуваат низ населено место, туку пристапот до депонијата да се бајпасира преку еден друг пат кој што ќе биде, би рекол, надвор од населено место. Ние кога разговаравме, добивме одредени гаранции од министерот за животна средина и од Министерството за транспорт, но и од Министерството за финансии дека има волја да се надмине ова решение, за да, сакајќи ние како пратеници да решиме еден проблем и конечно да ставиме крај на тие диви депонии или на начинот на кој што се транспортира отпадот до оваа депонија, да не оставиме друг дополнителен проблем, па дополнително да го оптеретиме населението, конкретно на општина Новаци, која што по сите физибилити студии ги исполнува условите да таму се направи најмодерната депонија, која што ќе се изгради и компостара и рециклирање на целиот тој отпад. Па би сакал, лично јас мислам дека решението на проблемот го имаме, но би сакал тоа да го слушнам и од заменик министерот за финансии. Благодарам. Фалимдерит.